Занаетчиите против минималец од 600 евра. Зголемувањето за 12.000 денари наеднаш ќе предизвика бран отпуштања и клучна врата на голем дел дуќани, велат од Комората на занаетчии. Апелираат за реален и одржлив пристап при носењето одлуки за висината на минималната плата, затоа што опстанокот им е доведен во прашање. Тој удар ќе го почувствуваат граѓаните, бидејќи производите и услугите ќе мора да ги покачат. Ако веќе платата зборуваме за приближно 50% на покачување, во тој случај ќе мора и производите веќе веднаш да бидат покачени. А тоа реално ќе дојде до отпуштање на работна сила, бидејќи во таков брз период без анализа ќе биде удар за занаетчијата. Занаетчиите сметаат дека зголемувањето на минималецот треба да биде согласно законот, а не како што бара синдикатот. Ако скокне за 200 евра, придонесите за еден работник ќе се зголемат за уште 100, што ќе значи сериозен удар и врз оние кои плаќаат паушален данок, и врз занаетчиите кои плаќаат данок по реално остварен доход. Бидејќи заедно со придонесите од сегашната минимална плата 24 на 36, тие се 12, со придонесите околу 18, тие се 300 евра. Ако има тројца вработени по 300 евра, еве, 900 евра секој месец ќе му се качи трошокот по однос на, само на лицата кои се вработени. Само во Скопје има регистрирано околу 2300 занаетчии, а низ цела држава 8000, каде работат во 300 дејности, како фризерски, козметичарски, кројачки салони, пекари, преработка на млеко и производство на сирење, производство на готова храна, доставувачи на храна, електроинсталатерски работи, поправки, бојадисување и уште многу други. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.